Тест број 7, задача број 3 од трет тематски тест за осмо оделение деветолетка. Нека А од х, Б од х и Ц од х се полиноми такви што А од х е х на квадрат плус 1, Б од х е 2х минус 1, Ц од х е 2х плус 2. Одреди го А од х минус Б од х по Ц од х, тој полином, и претстави го како полином во нормален вид. Еве како ќе изгледа решението на оваа задача. А од х минус Б од х по Ц од х. Полиномот А од х ќе запишеме. Од него треба да го одземеме производот на Б од х и Ц од х. Значи, ќе употребиме два пати загради. Да. Затоа што постои можност да згрешите, бидејќи пред заграда имате минус. Сѐ уште немате доволно рутина да не ја пишувате оваа заграда. Пред првиот полином имаме плус. Членовите во него ќе ги препишеме. Х на квадрат плус 1. Сега имаме множење полином со полином. Секој член на едниот полином треба да се помножи со секој член на другиот полином. 2х на квадрат по 2х е 2 по 2, 4, х на квадрат по х на прва, х на трета. Понатаму имаме 2х на квадрат по минус 1 е минус 2х. Измноживме со 2х на квадрат, сега ќе множиме со плус 2. 2 по 2х е 4х. Уште ни остана 2 по минус 1 е минус 2. Ќе затвориме заградата еднакво. Значи, сега ќе се ослободам од оваа заграда, ги препишувам членовите како што се, а овде, бидејќи има минус, овој полином ќе запишам со спротивниот на него полином. Еднакво. Х на квадрат плус 1, 4х на трета. Ние ќе имаме минус 4х на трета. Минус 2х на квадрат, плус 2х на квадрат, плус 4х, минус 4х, минус 2, сега ќе запишеме плус 2. Сведување. Х на квадрат е сличен со 2х на квадрат. Еден ќе го сведиме со плус 2 и други немам слични. Не сум подвлекол тука кај плус 2, ќе памтиме да го заборавиме. Х на квадрат плус 2х на квадрат е 3х на квадрат. Минус 4х на трета немав сличен со него, ќе го препишам. Минус 4х немам сличен со него, ќе го препишам. 1 плус 2 е 3. Одговор. Минус 4х на трета сум го запишал како прв член, бидејќи е од највисока степен. Значи, во исто време можете да запишете во одговор полином кој е среден по големината на степените. Минус 4х на трета, па ова ќе ми даде 3х на квадрат, па минус 4х плус 3. Меѓутоа, точен одговор ќе имате и ако го препишете решението во овој облик, бидејќи од нас не бара и да го средиме полиномот по степените. Оваа задача носи 10 поени. Благодарам на вниманието.